Високиот представник на Светската здравствена организација Майк Рајан предупреди дека вакцините нема да пристигнат навреме за да се победи вториот бран на пандемијата со COVID-19 и покрај ветувачките најави за развој на потенцијални вакцини. Тој вели дека на вакцините не треба да се гледа како на волшебно решение и дека државите кои се борат со повторното ширење на вирусот повторно ќе мораат сами да ја водат таа битка. Мислам дека ќе поминат најмалку 4 до 6 месеци пред да имаме значително ниво на вакцинација каде било. Сепак од Светската здравствена организација го поздравија постигнатиот напредок во пронаоѓањето на ефикасна вакцина против коронавирусот и посочуваат дека за да се запре пандемијата на COVID-19 ќе биде потребна вакцина за милиарди луѓе. Потребни ни се неколку безбедни и ефикасни вакцини за да ги задоволиме потребите и да го смениме текот на пандемија. Регионалниот директор на Светската здравствена организација за Европа Ханс Клуге вели дека нови мерки кои вклучуваат затворање во Европа може да се избегнат, а еден од можните начини да се постигне тоа е речиси сите граѓани да носат маски. Клуге рече дека стои зад неговото тврдење дека може да се избегне воведување локдаун и дека тоа е крајната мерка. Ако 95% од граѓаните носат маски, тогаш затворање не би било потребно. Регионалниот директор на Светската здравствена организација за Европа рече дека основните училишта треба да останат отворени и додаде дека децата не се двигатели на ширењето на коронавирусот и дека затворањето на училиштата не е ефикасно.